Господјо Брикнер, кажете ми како ја оценувате мигрантската криза во Европа и секако во Македонија? It is a big challenge for all. Секако представува голем предизвик. Ова е предизвик за цела Европа, за сите земји во Европа. И справувањето со овој предизвик ќе повлече потреба од действување според заеднички принципи, според исти или воедначени принципи. Значи, не може да имаме едни земји да делуваат според едни принципи, други земји според други принципи. Исто така, видовме и некои потези, како што беше поставувањето на ѕидови, на огради, како што почна нели тоа со Унгарија, па потоа се прошири Србија, Хрватска, Македонија, Грција и така натаму. Значи, потребно е на овој проблем да му се осврнеме заеднички, бидејќи е заеднички проблем на Европа, не само на Европската Унија, туку на целиот географски простор на Европа. Предходно ги гледавме оние слики од Лампедуза и сметавме дека тоа е некој локализиран проблем на Лампедуза, меѓутоа потоа се прошири, почнавме да гледавме слични слики од Крф, од Родос, од Лесбос, од Турција и понатаму од други земји во Европа. И она што сега треба да се направи, значи е да договориме таков начин на заедничко постапување. Имавте можност да го посетите прифатниот транзитен центар тука во Гевгелија, па каков е вашиот впечаток? Гледам дека доста работат различни организации, како што се УНХЦР, Црвениот крст. Нешто што не видов доволно или што некако ми недостасува е придонесот од државните органи, од властите во земјата. Конкретно, меѓу другото овде мислам и на постапувањето на полицијата и пограничните процедури. Значи, за овие луѓе да се процесуираат, потребно е со нив да се постапува на хуман начин, на правичен начин, на начин кој што е безбеден, значи и во однос на безбедноста на граѓаните на Македонија, меѓутоа и безбедноста на луѓето кои што пристигнуваат како мигранти или бегалци. Еве, веќе сме на крајот на ноември, на почетокот на декември, ќе биде потребно да се подобрат условите во шаторите или да се набават нови шатори каде што ќе се чувствуваат топло и безбедно луѓето што ги користат. Исто така ќе биде потребно да им се овозможи да добијат здравствена заштита, медицинска помош и било каква друга помош доколку им треба. Исто така дознаваме дека најголемиот број од луѓето кои што минуваат низ овој центар, сакаат да се задржат само неколку часа, меѓутоа не можеме да бидеме сигурни дека ќе продолжи да биде таква ситуацијата и понатаму. Земјите на Европската Унија одлучија да направат категоризација на луѓето што бегаат од Блискиот Исток, на оние што се бегалци, што бегаат од војните подрачја Афганистан, Сирија и Ирак, и сите други земји што не се зафатени со воените действија, нив ги нарекува економски мигранти. Вие како омбудсман, што мислите, дали треба да се прави таква категоризација или поделба на овие луѓе? Во однос на тоа каков третман треба да добијат и како треба да се постапува со нив, тие се еднакви. Значи, постојат одредби на Конвенцијата за човекови права, каде што е јасно назначено кои се тие права кои што треба да се заштитат. Значи, без оглед дали се работи за лица кои што доаѓаат од подречје зафатени со војни действија, или пак лица кои што бегаат поради политички прогон, или религиски прогон, или од било која друга причина, и треба да им се објасни и соодветно да се постапи во зависност од тоа дали бараат азил или пак сакаат само да мигрираат, да се преселат. Значи, потребно е да им се објасни
доколку не исполнуваат услови за азил или некој друг статус, кои други средства им се на располагање или што би смееле да прават додека престојуваат на територијата на Република Македонија. Нивно задржување во вакви центри сметам дека не е вистинскиот начин да се постапува. Господјо Бринек, од аспект на омбудсман или народен правобранител, заштитник на човековите права, што мислите, што вашата институција може да направи за овие луѓе? The ombudsman in Macedonia and the ombudsman in Austria. Овие институции на народните правобранители и во Австрија и во Македонија се државните инстанции кои што представуваат национални превентивни механизми за заштита од измачување и нечовечко и деградирачко постапување или казнување. И во делокругот на нивните активности спаѓаат и вакви посети и разгледување на условите во места какви што се овие, каде што слободата или движењето на луѓето е ограничено. Во Австрија веќе 3 години, а веќе извесен период и во Македонија, ваквите центри стана дел од нашата работа. Господјо Бринек, дали вие како омбудсман и секако вашиот колега Мемети тука во Македонија, може да влијаете на било кој начин на властите и во Австрија и во Македонија околу третманот на овие луѓе? Се надевам дека е така. Народниот правобранител на Република Македонија, господинот Мемети, веќе го има посетено овој центар и знам дека е заинтересиран да ги постави овие прашања за разгледување и разрешување. Народните правобранители не се политичари, меѓутоа тие остваруваат блиска соработка со парламентите, со владите, па се надеваме дека ете преку нашиот глас ќе се слушне гласот на овие луѓе и дека ќе наидеме на приемчивост, односно на плодна почва за овие прашања или недостатоци кои што би требало да се отстранат. Господјо Бринек, ви благодарам. Thank you.